Архимандрит Нектари, добитник на наградата Свети Климент Охридски патрон на градот, доделени 4 повелби. Отворени денови на Обштина Охрид за предложениот буџет за 2023 година на 3. и 4. декември. Охрид викендов домакин на првиот конгрес на Нуркачи во државава. ГРК Охрид во пресрет на езерското дерби не очекува тежок надпревер, но победата е важна. Времето утре променливо облачно и температура од 4 до 10 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.